Високите температури и топлото време се меѓу ризик факторите кои можат да предизвикаат појава на мозочни удари. Министерството за здравство вчера излезе со алармантни податоци. Според нивните статистики, само во првите 6 месеци во годинава евидентирани се над 4000 пациенти со мозочни удари, што значи дека бројката е зголемена за дури 20% во споредба со истиот период лани. За тоа како да се заштитат граѓаните, односно како да ги препознаат симптомите на мозочниот удар и како да реагираат, но и за новите методи на македонските клиники со кои ќе се лекуваат овие пациенти. На оваа тема во овие вести разговараме со доктор Венко Филипче од клиниката за неврохирургија. Најнапред добар ден и добро дојдовте во вестите на канал 5. Докторе, како граѓаните да ги препознаат симптомите и како да реагираат? Мозочниот удар се манифестира со слабост на екстремитетите на едната страна на телото, понатаму со потешкоти со говорот и искривување на едната страна на лицето. Доколку е зафатен голем дел од мозокот, може да биде компрометирана и свеста, односно пациентите да се поспани или да се дури во коматозна состојба. Непосредно по препознавањето на овие симптоми, треба да се стигне во болничка установа во најкус можен временски период и тие пациенти да бидат префрлени во соодветна невролошка клиника. Така е, сега вчера информиравте за така наречената тромболитична терапија, која, како што рековте, дава одлични резултати. За каква терапија всушност станува збор? Колку од македонските пациенти веќе имаат применето оваа терапија и какви резултати покажала кај нив? Тромболитична терапија е терапија со која што тромбот кој што го оклудирано се запушува мозочниот крвен сад се разбива. Оно се раствори, на тој начин повторно се воспоставува циркулација на крвта во мозокот. Тромболитична терапија има ефект само доколку се даде у првите 4 до 5 часа од почеток на симптомите. И затоа апелираме да пациентите во најкус можен временски период од почеток на симптомите се јават во соодветна болничка установа. Инаку во Универзитетската клиника за неврологија и во Градската општа болница 8 септември во Скопје веќе почна искусни невролози да аплицираат оваа терапија и негде стотина пациенти веќе има добиено и успехот е во рамките на светските центри која користат оваа терапија. Така, и сега нова метода се надоврзува една нова метода која што ќе почнете да ја користите веќе од септември. За каква метода тука станува збор и каков ќе биде бенефитот за пациентите од истата? Станува збор за метода која се нарекува механичка тромбектомија. Тоа е метода со која што со катетер низ препоната се влегува во запушениот крвен сад во мозокот и тромбот кој што го запушува го излекуваме надвор со помош на аспирација или со помош на специјална техника на повлекување. Тоа е метода која се надоврзува на тромболитичната терапија. Веќе опремата инсталирана во Градската општа болница 8 септември. Чекаме уште некој мал дел од материјалите да стигнат и веќе ќе можеме да ги лечиме нашите пациенти по сите најсовремени препораки на светските здруженија веќе на почетокот на септември. Така, рековме дека алармантна е бројката и се зголемува на пациенти со мозочни удари. На што се должи ова? Се должи на повеќе фактори. Времето секако дека принесува начинот на живот, исхраната. Тоа што можеме да апелираме освен на факторите кои што пациентите може да се превенираат од појава на мозочен удар е да се јават во најкус можен временски период во болничка установа по почеток на симптомите. Постои кампања во светот, а сега веќе почнува и кај нас, за која што кампања го користиме акронимот FAST за Face, Arm, Speech и Time. Односно, сите пациенти кои што ќе приметат слабост на една рака или нога, потешкоти со говорот или искривување во лицето, да се јават во болничка установа и да бидат префрлени во соодветна невролошка институција. Докторе, ви благодарам многу што бевте дел од овој дневник на канал 5. Тоа беше доктор Венко Филипче од клиниката за неврохирургија на тема мозочни удари.